Жителите од гостиварското село Паданиште бараат итна санација на штетите од изградба на мини хидроцентралата. Тие реагираат дека патот што води до селото е уништен, а штети има и врз нивите. Според нив, фирмата инвеститор на хидроцентралата во 2015 година на сметка на општината уплатила над 170.000 евра. Тие објаснуваат дека законски 25% од сумата за санирање на штети требало да добие селото, но до денес не било исплатено ништо. Огромна штетата 500 метри одиме на кал до овде. Тие го направи. Има зидови да се прават да не падне патот надоле да бегат со некој да се тепат. Граѓаните се пожалија дека ниту институциите, ниту инвеститорот за изградба на објектот воопшто не побарале мислење и согласност од нив, како локално население. Тие за помош и поддршка се обратија кај градоначалникот Арбен Таравари. Во нашиот мандат не дозволуваме ништо да се гради во одредено село без да добиеме дозвола од местното население. Кога имаме писмена дозвола од група на луѓе од едно село или населба, тогаш, тек тогаш почнуваме да ги работиме и другите документи, зборам за овој мандат. Меѓутоа, тоа се не било така во предходниот и сега сигурно добивали информации дека од наша страна е добиена дозволата, меѓутоа, кога имаме аргументи, им покажавме кога и што се добиени документите. Жителите на инвеститорот и институциите им дадоа рок од 15 дена да преземат мерки, во спротивно најавија радикални чекори.